Почнуваме со презентација на дневните настани во рамките на информативната програма. Амбасадорот на Словенија во Македонија од денес е почесен граѓанин на Штипова признание. Амбасадорот го добива бидејќи дел од својата младост поминал во Штипската касарна Јане Сандански. Во меѓувреме, во Штипската библиотека Гоце Делчев беше промовирана и антологијата на современа словенечка поезија на македонски јазик. Амбасадорот на Словенија во Македонија Милан Јазбец од денес е почесен граѓанин на Штип. Јазбец е можеби единствениот амбасадор на Балканот со вакво признание. Тоа е за мене велика чест, не. Ова за мене е голема чест. Добивањето на ова признание ме прави посебно горд. Јас пред 35 години бев војник во Штипската касарна, а пред 53 години како најдобар ученик добив книга од македонскиот писател Мето Јовановски. Словенија и Македонија се пријателски земји кои имаат одлична политичко-економска соработка и таквиот однос треба да се задржи во иднина, истакна штипскиот градоначалник. Постојат многу идеи за идни проекти во повеќе области. Штип е вински регион, имаме три винари. Словенија и порано везувала наливно вино од Република Македонија, значи можеме тука да соработуваме. Во рано градинарското производство и така можеме да соработуваме. Во делот на текстилот можеме да соработуваме. Словеничкиот амбасадор ја посети и Штипската библиотека, каде што беа донирани книги од познати словенички автори. Во меѓувреме беше промовирана и антологијата Современа словенечка поезија на македонски јазик. Нам ни е посебно драго затоа што еве со Словенија зајакнуваме соработката со оглед на тоа дека нашата електронска база на податоци или платформата COBIS е токму под раководство на Република Словенија, каде што ние како библиотека бевме учесници на истата меѓународна конференција. Амбасадорот на Словенија во Македонија Милан Јазбец денес оствари средба и со ректорот на Штипскиот универзитет. Пробиштип годинава ќе инвестира околу 1 милион евра во водоснабдувањето. Предвидено е да се прошири филтер станицата, но и да се стават во функција старите препумпни станици. 70% од средствата се донација од Словенија, а останатите 30% се предвидени од општинскиот буџет на општината. Поради изградбата на новата индустријска зона Неокази во која се гради леарницата на Crownfield Foundry, но и обезбедување на вода за неколку села, Општина Пробиштип ќе го зголемува капацитетот на филтер станицата, но и ќе ги става во функција неколку препумпни станици. Предвидовме уште еден блок во филтер станицата да се догради, со што од сегашните 75 литри на секунда, капацитетот ќе го зголемиме на 100 литри во секунда, а паралелно со тоа да ги автоматизираме и пумпните станици за Добрево, за Злетово, како и да ставиме во функција старата пумпна станица во Ратавици. Тоа е еден проект кој што треба да биде почеток на обезбедување на дополнителни количини на вода за Пробиштип при евентуален дефект или квар на основното водоснабдување од хидросистем Златовица. Меѓутоа, како крајна цел е обезбедување на техничка вода во индустријските зони, што ќе биде од голема корист за сите потенцијални инвеститори. Техничката вода е потребна за леарницата Crownfield Foundry, која се очекува годинава да почне со работа. Во оваа леарница ќе се произведуваат делови за автомобилската индустрија. Нови капацитет поради процесот на леење на металите, потребна е и вода. Водата што ќе ја плакат ќе биде многу поевтина, а во нивните процеси на производство се користат големи количини на вода. Проектот за зголемување на капацитетот на Пробиштипската филтер станица, но и останатите инвестиции во водоснабдувањето, ќе чини околу 1 милион евра, од кои 300 илјади евра се предвидени од општинскиот буџет, а останатите 700 илјади евра се донација од Словенечкиот центар за меѓународна соработка и еден минимален дел од Министерството за животна средина. Продолжуваме со известувањето од јавното предпријатие ИСАР во кое се вели. Се известуваат корисниците на градскиот водоводен систем дека поради замена на водомери на ден 26 јануари, четврток утре, во периодот од 11 до 15 часот, без вода ќе бидат жителите на централното градско подрече и тоа дел од улиците Иво Лола Рибар и дел од улицата Ванчо Прке и на улици позади Намата и улицата позади Трговскиот центар. Значи, утре, четврток, од 11 до 15 часот, овие улици ќе бидат без вода за пиење. Одиме
Продолжуваме со другите актуалности. Во декември една, во јануари втора акција за залогување на кучињата скитници се спроведе на територијата на општина Виница. Во двете акции се заловени 24 кучења скитници од страна на овластениот правен субјект, избран на тендер кој понатаму ја спроведува законската постапка за нивно соодветно третирање. Кучињата се заловени на локација во градот кои се своевидни дувла за бездомните кучиња. Со оваа тендерска постапка, Обштината има издвоено 127 милијади денари за заловување на кучињата скитници и дополнително се очекуваат уште акции во поголемите населени места во Обштината, како и во градот Виница. Боровата шума во околината на манастирот Света Недела оваа зима не е мета на дрвократците. Шумските чувари велат дека дрвократците ги сечат дабовите низ Плачковица. Шумскиот појас кај манастирот Света Недела во овој период кога ниските температури не мачат и огревните дрва се трошат повеќе од вообичаено, сепак остана заштитен од дрвократците. Благодарение на шумските чувари што локалната самоуправа ги постави, состојбата со дивата сеча е под контрола. Со оглед на временската ситуација, каква е таква е, знаеме дека не е поволна, нема некој посебен напад на боровата шума, што се однесува. А иначе за дабова шума, има други институции што контролират, али посебно за боровата шума, околината на Миријанина црква, под контрола е, преди неколку години, ако се сечеле по 1000 дрва сега, дали сечат од 10 до 20, што ипак се работи за отворен простор, не е херметички затворен, за да може да се контролира. Меѓутоа, па е многу голем успех, 99% е заштитен, вештички подигнати оборови нас, у района на Света Недела. Лазов нагласува дека, иако боровата шума кај манастирот Света Недела не е на мета на дрвократците, сепак дива сеча има кај дабовата шума покрај патот кој води кон Шашаварлија. Потребно е одговорните институции заеднички да се справат со проблемот. Иначе за дабови дрва секој дневно, меѓутоа не сме надлежни, другите институции треба да си дадат своје мислење. Секојдневно ли сте? Па, ако не секојдневно, секој втори ден сме тука, гледаме ги како минат носат, меѓутоа јас сам, не сам моќен, треба малку и другите институции надлежни за таа работа да се позанимават. Инаку, боровата шума кај манастирот Света Недела е единствениот шумски појас во близина на градот. Зачувањето и одржувањето на шумскиот појас, Обштината ангажираше двајца шумски падари. 30-годишен штипенец е сторител на најмалку 5 кражби во цркви. Полицијата му поднесе кривична пријава. Минатата година секторот за внатрешни работи Штип за кражби од верски објекти има поднесено 26 пријави. 30-годишен штипјанец крадел во цркви од почетокот на декември лани до Божиќ оваа година според полицијата сторил 5 тешки кражби и една во обид. Оперирал во храмови во Штипот каде земал пари и дарови оставени на иконите од верниците, се стекнал со нешто повеќе од 45.000 денари. Со намера за себе да прибави противправна имотна корист, во 5 наврати извршил тешки кражби и тоа со употреба на сила и подесен алат, насилно отварајки ги влезните врати и влегувајки во црквата Свети Климент Охридски Света Петка, успение на Пресвета Богородица и Покровита Богородица, од каде одзел парични средства и богослужбен крст, со што се стекнал со противправна имотна корист од околу 46.750 денари. Лани СВР Штип поднесе 26 кривични пријави за сторени кражби од верски објекти. Една од нив е во џамија. Минатата година, според статистиката, има поднесено 26 кривични пријави за сторени 29 кривични дела тешки кражби, извршени од верски објекти, од кои 28 се тешки кражби од цркви, додека една е тешка кражба од џамија. Поднесени се и 2 кривични пријави за сторени 2 кривични дела кражба, и тоа и двете се кражба од цркви. Ставот на Светата Православна Црква е дека не треба да се посегнува по нешто што е свето,
Проблемот со кражбите во верските објекти не треба да се препушти на случајност или само на полицијата. Надлежните треба да преземат мерки за заштита на имотот. Пред два дена од манастирот Свети Панталемон во Кочанско беа украдени две црковни звона. Се уште се бараат сторителите. 65-годишен пробиштипјанец, информираат од секторот за внатрешни работи Штип, пријавил кражба на ловечко оружје од неговата куќа во селото Бучиште. Непознат сторител, според информациите, влегол во куќата, извршил пребарување и оттаму заминал со три ловечки пушки и околу 50 патрони. Тешката кражба се случила во периодот од 17 до 21 јануари, кога тој отишел во куќата и забележал дека го нема оружјето на местото каде го чувал. Полицијата работи на откривање на сторителот или сторителите на кражбата. Вредноста на направената штета се проценува на 750 евра. Не секојдневно хоби има штипскиот пензионер Славко Филов. Повеќе од 4 години обичната хартија ја претвора во уметнички дела. Тој е еден од ретките кои ја работат традиционалната јапонска вештина оригами. Штипјанецот Филов има не секојдневно хоби. Повеќе од 4 години хартијата ја претвора во прекрасни експонати. Тоа е меѓу малкуте луѓе која работат оваа традиционална јапонска вештина, позната како оригами. Желбата за работа со хартија е още од, да речеме, средната школа. А љубовта према уметноста и креативноста ме наведе да преку интернет се заинтересирам за оригамите, да најдам шеми и обработка. Изработката на оригами има котрпна работа. За изработка на еден експонат потребни се од 10 до месец дена. Вели Филов, кој денес за прв пат пред јавноста ги изложи своите оригами. И претежно тие се бават со техниката квилинг. Тоа е виткање на хартијата во круг, понатаму правење целиндер, лепење внатрешниот дел на целиндерот и формата на да се даде на самиот експонат. Се предпоставува дека традиционалната вештина оригами настанала во Кина околу вториот век, односно кога била измислена и хартијата. Најголема популярност оригамите достигнале во Јапонија. Штипското семејство Демирови, чија куќа изгоре во пожар, остана и без струја во импровизираната шупа каде сега живеат. Денеска ЕВН им ја исклучи електричната енергија, се бара помош за да се плати долгот. Од денеска седомчленото семејство Демирови од Штип, чија што куќа изгоре до темел, остана и без единствената светилка во импровизираната шупа каде сега живеат. ЕВН утрово им ја исклучи електричната енергија поради неплатен долг. Помош за ова семејство сега бараат и од Одделението за односи со заедниците во Општина Штип. Граѓаните колку може да помогнат, велат оттаму, ова семејство да продолжи со животот. Исто така се соочуваат и со сериозен проблем со електричната енергија, каде што имаат голем заостанат долг, кој што не се во можност да го подмират. Пред се тие се социјално семејство кои што не се приматели на социјална помош, немат никакви примања и затоа апелирам до сите граѓани и бизнис заедницата да може на некој начин да им се помогне. Сите оние кои сакаат да помогнат на Демирови може да донираат и на жиро сметка. Секоја помош за нив во овие моменти е добредојдена. Сите оние кои што имаат можност и сакаат да помогнат на ова семејство, тоа можат да го направат на трансакциона сметка. Значи, можам да ја кажам, тоа е на сметка Унибанка 24017710267365. Првата помош за Демирови пристигна од Црвениот крст. На семејството му се даде и можност за привремено згрижување. Од Центарот за социјални работи во Штип најавија дека семејството ќе добие еднократна парична помош. Пред минутите предвидени за спорт, уште една вест од СВР Штип. Татко ја пријавил својата 13-годишна керка за исчезната. Имено вчера 41-годишен жител на селото Шашаварлија Штипско пријавил во полицијата дека неговата керка утрото во 6 часот и 30 минути вчера со комбето заминала на училиште и не се вратила дома.
Секторот за внатрешни работи Штип поведе истрага за нејзино пронаоѓање и расчистување на случајот. Боричкиот клуб Балканец од Штип ги почна подготовките за новата календарска сезона. Масовноста е главна одлика на раководството на клубот и за таа цел веќе се подготвува училишно првенство во Борење кое ќе се одржи во месец март. Мошто оптимистичко е расположението кај раководителите на Боричкиот клуб Балканец во пресет на новата календарска сезона. Според информациите од председателот на Балканец Виктор Богданов, главна поента за оваа сезона ќе биде масовноста со цел годинава младите борачи да настапат на сите турнири кои ќе се организираат овде во Македонија и на многобројните ревии во соседните земји. Под раководство на тренерите Гордон Николов и Давар Таси, во Штип се тренира по два пати дневно, со редовна исхрана и витамини, иако во план беа подготовки во планинарскиот комплекс на Вртешка, но поради обилниот снег, овие подготовки се пролонгираат за поповолен термин. Петми доборачи и тоа Давид Мишев, Серхан Јашаров, Петар Тодев, Михаил Николов и Филип Тасев, заедно со 40-ти на потенцијални репрезентативци, беа на 8 дневни подготовки на Китка. Балканец воведе една убава традиција која ќе продолжи годинава со организирање на училишно првенство во Борење. Сите заинтересирани пионери и младинци од сите училишта во Штип ќе можат активно да учествуваат, да ги согледат своите борачки вештини, со што тренерскиот кадар на Балканец ќе има правилен увид и ќе направи еден вид селекција на сите оние борачи кои ќе настапат на ово училишно првенство. Полека се средови состојбата во Федерацијата на борачките спортиви на Македонија, откако за председател избран Бетин Вранези, а за подпредседател Дејан Богданов. Исплатени се некои заостанати долгови со цел деплогада на сметката на Федерацијата, а наскоро се очекува председателот на Федерацијата цела Цено Ценев за симнување на суспензијата од страна на Меѓународната Федерација. Новото раководство на Федерацијата води сметка за клубовите со цел враќање на надпреварувачкиот дел, а за таа цел ќе се погрижат со доделување на опрема за сите борачи во Македонија. Ете толку во ова информативно издание на Ирис Телевизија. Благодарност за вниманието, поздрав од дежурната екипа и имајте убава вечер.